Ново продолжение на судскиот процес во кој главен осомничен е Захир Бекири Чауш, познат по аферата со фалсификуваните лични карти. Денеска беше сослушан клучниот сведок новинарот Љубиша Арсич, кој ја објави историјата во неделникот Фокус. Арсич изјави дека 105-те лични карти кои му биле дадени на улица во лист хартија, лицето кое му ги дало му кажало дека има околу 30.000 такви лични карти со кои било гласано на избори. Обвинителството го праша сведокот дали го познава лицето што му ги дало фалсификуваните лични карти. Арсич не го откри идентитетот, додавајќи дека за него изворот на информација останува анонимен. А што се однесува до изворот и неговиот идентитет, за мене е непринципиелно прашањето да зборувам околу тоа, затоа што прво ќе ги обесхрабрам граѓаните кои во иднина се подготвени да пријават кривични дела, понатаму ќе ги изневерам моите колеги професионални новинари, а со тоа и новинарската професија, ако зборувам за идентитет на извор, и на крајот не сакам да оставам простор за новинарски и медиумски спинови кои се појавуваат во вакво медиумско политичко обкружување во Македонија. Тоа лице буквално го сваќам како укажувач, рече Арсич. Постојано во глава ми одекнуваат неговите последни зборови. Ве молам, немој да го кажувате мојот идентитет. Има многумина што повеќе знаат од мене за случајот. Ке дојде време кога тие ќе излезат и ќе објаснат што се случува. Така да јас овој човек буквално го сваќам како свиркач и добивам впечаток дека тоа лице е сигурно испратено од некого. Адвокатот на Чауш Мирослав Бујич, повикувајќи се на член 16 од уставот пред судот, истакна дека новинарите се заштитени и дека имаат право да не го откриваат идентитетот на изворот на информацијата. Уставот ве штити сите вас, дека сите ваши соработници или информатори или информации кои што ги добивате се заштитени. Значи, вие не сте должни како новинери изворот на својата информација да ја откриете. Особено, кога тоа нешто го правите со пријавување за евентуално сторено кривично дело во полиција. Судењето проложи се со слушување на лица чии лични карти биле злоупотребени. Бекири од судијката која го води процесот побара на идното рочиште да се овозможи аудиовизуелно снимање, а доколку не постојат услови, тој рече дека е подготвен на своја сметка да го направи тоа. Бекири побара следниот пат во судницата да бидат присутни амбасадорот на Косово, председателот на меѓународниот форум за човекови права Идрис Инани и председателот на комитетот за заштита и правда Ване Цветанов. Тоа е еден последователен циклус кој што уште од време на 26.2. се случило. Имавте прилика и тоа да ви каже. Он ги обвинува и лицата и конкретни имиња спомнува, кои што вршеле притисок на него и побарувале да потпише изјава дека одредени податоци или лични карти ги добило од одредени лица. Причините за ова, како што рече Бекири, е притисокот кој го трпел во затворот од страна на вработените лица. Следното рочиште е закажано за 20 мај, кога ќе бидат сослушани останатите сведоци, чии лични карти биле злоупотребени, а ќе бидат присутни и вештаци.